Сала на петтиот кат во зградата на Стопанската комора на Северна Македонија беше местото на главниот настан денеска. Сите го чекаа предлогот на регулаторната комисија за воведување блок тарифи при пресметката на цената за потрошена електрична енергија по принципот тој што троши повеќе и да плаќа повеќе. Имаме предлог да се оди со 4 блока, блокови кои што се однесуваат само на потрошувачка во висока дневна тарифа. Според предлог моделот на регулаторот, цената ќе зависи од потрошувачката само за делот од сметката што се однесува на високата, скапа тарифа. Потрошената струја до 210 киловат-часови за 30 дена, секое домаќинство ќе ја плаќа по една цена. Според кажаното, кога би се вовел моделот сега, таа цена би била пониска од актуелната за струјата во скапа тарифа. Цената на скапата струја од 210 до 420 киловат-часови, односно вториот блок, ќе се наплаќа во втора цена, која би била минимално пониска од актуелната. Потрошената струја од 420 до 630 киловат-часови ќе се наплаќа по трета тарифа, односно ќе влезе во третиот тарифен блок. Не е јасно колку би чинела, споредено со актуелните цени. Четвртиот блок, односно четврта цена на електричната енергија, ќе се наплаќа за се што е потрошено над 630 киловат-часови, меѓу 7 и 22 часот. Оваа цена ќе биде како и пазарната, односно околу 15 денари за киловат-час, наспроти сегашните 7,32 денари за киловат-час во скапа тарифа. Едно од големите прашања што се отвораат по ваквиот начин на пресметка е како ќе бидат заштитени граѓаните кога Евана нема да им го прочита броилото точно на 30 дена, туку можеби на 35, со што би влегле во поскапа тарифа. Она што имаше загриженост кај граѓаните, значи потрошувачката ќе се сведе на дневно ниво и затоа и такви се границите на блоковите за да можат да се делат со 30, за да нема незадоволни потрошувачи. Од аспект кај мене подолго време не е прочитано, па ќе влезам во блок со повисока цена, значи тој проблем ќе биде избегнат, поради тоа што ако читањето е 35 дена, првиот блок наместо 210 ќе биде 245 киловат-часови. Така да тој проблем ќе биде разрешен. Регулаторот ги кажа тарифните групи, но не и потенцијалните цени, споредено со сегашните. За сега останува само да се верува на тврдењата дека ако овој модел бил на сила сега, со актуелната цена на струјата, најголем дел од домаќинствата би плаќале помалку. Конечно, она што е најбитно, со имплементацијата на овие блокови, кај 87% од домаќинствата во зимските месеци ќе имаме намалени трошоци за електрична енергија, кај останатите ќе има зголемени трошоци на електрична енергија и токму тоа е поентата на воведувањето на блок тарифите, е да се испрати сигнал до потрошувачите кои што многу трошат да ја намалат својата потрошувачка и да инвестираат во енергетски ефикасни уреди и начини на грејење со електрична енергија. Додека во летните месеци кај 92% од домаќинствата ќе имаме намалени трошоци за електрична енергија. На јавната дебата беа презентирани и модели на тарифни блокови изработени од ФЕИТ и од Машинскиот факултет. И во двата случаи симулациите покажаа намалување на сметките кај поголем дел од потрошувачите. Некаде символично, некаде значително. Цените за домаќинствата и малите потрошувачи ќе бидат дефинитивно пониски од пазарните. Се разбира, цените ги диктира нити регулаторна комисија, ги диктира тендерот што универзалниот снабдувач го распишува за набавка на електрична енергија. При актуелните цени голем дел од домаќинствата би имале помали сметки отколку според постојниот тарифен систем. За голем дел од потрошувачите сметките не би биле значително различни, се разбира под услов да не се покачи цената на електричната енергија, што воопшто не е реално.
Но во еден од моделите што не помина добро кај регулаторот, беше предложено изголемување на цената на ефтината тарифа во однос на цената на скапата. Тој однос 2:1 е воспоставен 70 и некоја година, кога во СФРЈ производството на електрична енергија беше главно од термоелектрани, па и во кај нас, особено од кога влегува во блоковите во Битола, и техничките минимуми на електраните беа такви да ноќно време, особено Битола 3 кога влезе во погон 87-88 година, имавме вишоци од стотици мегавати во нашиот македонскиот систем, и тогаш природно било со цени 2:1 да се стимулираат луѓето, да сега тоа не може да се направи. Дел од присутните експерти се пожалија дека анализите не им биле доставени пред трибината, за да можат да се подготват со предлози и забелешки. Сепак, не се воздржаа да посочат на одредени аномалии. Професорот во пензија, Константин Димитров, праша што со домаќинствата каде под ист кров и со едно броило живеат повеќе луѓе, но и што со оние што немаат друга опција, освен да трошат многу струја. Дури градот Скопје и држава дава субвенции да се купуваат малите топлински пумпи, кои што комерцијално ги нарекуваме инвертори, клими или кој како сака, но се работи за мали топлински пумпи. И сега одеднаш тие ќе бидат на определен начин казнети, затоа што ги изфрлиле, што ги има печките на дрво, ќе преминуваат на електрична енергија, ќе трошат поголема количина на електрична енергија наместо у претходниот случај. Презентацијата на моделите и евентуалното намалување или зголемување на сметките беше симулирано на актуелните цени. Сосема друго прашање е најавеното поскапување на струјата. Професорот Талески и регулаторот Бислимовски рекоа дека со новиот тарифен модел сепак секое идно покачување на цената на електричната енергија ќе влијае помалку за оние што се во првиот и вториот блок, отколку што е во моментов со актуелниот систем. Овој модел вели вака: секое идно покачување ќе влијае помалку за оние што се во првиот и во вториот блок, отколку што се овие. Поинаку, грубо, ама не ме држите за збор, ако овде се вели дека во некој блок некој има со сегашни цени 5% помала, сметка се будам, а цената од 1 јули ќе се зголеми на пример за 50%, тие од 1 јули има 45% грубо, кажано 45% покачување. Најбитните елементи се трошокот за набавка на електрична енергија на универзалниот снабдувач, да видиме која цена ќе понуди ЕСА. На тоа регулаторна комисија за енергетика не влијае. И дополнително и електродистрибуција и МЕПСО треба да распишат тендери за набавка на загуби на електрична енергија. До сега во одреден дел и ЕСА учествуваше во овие набавки, им помагаше да видиме како ќе биде тој во наредниот период. Поради тоа не шпекулираме со цените. Кога ќе бидат завршени овие тендери, многу едноставно ќе се знаат и крајните цени. Според најавите, блок тарифите се привремено решение, со кое ќе се овозможи ограничените ресурси за домашно производство да се искористат поефикасно и да се стимулира рационална потрошувачка. Дебатите за крајниот изглед на моделот ќе продолжат. Промените во тарифите се очекува да стапат во сила од јули или август.